Прилеп живее втор ден со пивофест. Имено и вечерва се очекува бројот на гостите и на посетителите. На сите оние кои што се љубители на пивото, на добрата скара, а и уште по добрата забава, да бидат тука во толкав или поголем број од синојка. Првите официјални податоци говорат дека во текот на вчерашниот ден и во текот на ноќта до утринските часови во Прилеп престојувале толку голем број гости, колку што воопшто досега од формирањето на пивофест не се памети. Дали тоа е одраз на продолжениот викенд или пак на тоа што пивофест си го најде своето место на балканската карта од угостителско рекреативните и туристички брендови, тоа е прашање на кое што доправа ќе треба да се одговори. Но факт е дека и оваа вечер во Прилеп ќе имаме многу посетители. Бранко Нешковски, кој е првиот ваш впечаток како дел од локалната самоуправа за синојка и што и како сте подготвени за оваа вечер? Како што кажавте, најверојатно Прилепскиот фестивал на пивото е најверојатно едно од најголемите летни економско забавни атракции на овој во регионот, можам да кажам. Значи, ношната вечер беше повеќе од задоволителна, бидејќи никогаш во првата вечер секогаш била скромна. Сношти беше бројката на посетители огромна. Од организационен аспект функционираше се безпрекорно, паркинзите беа на високо ниво, сите луѓе кои беа дојдени беа згрижени и отстрана и паркирани на соодветно место без никаков проблем. Штандовите и угостителите беа задоволени со сите логистички потреби кои што доликуваат на овој фестивал. Одвод на вода, довод на струја, воопшто немавме никакви проблеми, безбедноста беше на највисоко ниво. Без да биде тоа наметливо и грубо представено, сценските изведувачи си го направија своето, така да од сите аспекти, и видливи и невидливи, овај пивофест годинава функционира беспрекорно. Дали тоа се работи за континуитет на организација или луѓето го сакат пивофест, бидејќи овие денови Прилеп живе во знакот на ова манија. Имам впечаток дека од она што синојка можев да го видам, особено од оние кои што го посетуваат пивофест, нашите иселеници од Европа, од Америка и од Австралија, за разлика од минатите години, токму синојка беа нивните поколенија. Младите од нашите иселеници се тука во Прилеп. Веќе нашите иселеници своите годишни одмори во својата агенда ги креираат пред почетокот на пивофест и после пивофест. Значи не важи она за нова година и после нова година. Значи пивофест е како термин во нивните календари. Разговарам за иселениците, ама и ние некако локалната самоуправа веќе годината ја делиме пред пивофест и после пивофест. Бидејќи еден од најголемите настани, најверојатно и... А дека ова е така, потврда е анкетата која што синој ќе ја снимивме на павилјоните и во центарот, тука, во градот, каде што се одржува големата забава на пивото, на скарата и на музиката пивофест. Да ја погледаме таа анкета. Од Скопје доаѓаме. Чи прв пат сме на прво на пиво фест, супер. Да, на добра скара и некој пиво што не сме го пробале до сега, дојдовме да го пробаме малку, да видиме разлика некој. На ладно пиво после. Се забавуваме одлично. Прва вечер е супер. Оди лепо на така. Од Тетово и супер, екстра. Прв пат доаѓам на пиво фест и е супер. Супер е. Супер е, веќе 6 година како долазим овде, завршено е. Иначе супер. Јовица фризер овот, шведска, идам секоја година во Прилепка, мимо фест, прекрасно е, прекрасно е. Сема на крајот и оваа вечер ќе имаме голема забава. Кој воопшто ќе настапи вечерва и ќе биде во центарот на вниманието?
Знаете, Пиво Фест е економска манифестација и мораме со сценските изведувачи да задоволиме што е можно поголем број на интереси. Значи, оваа вечер ќе биде посветена на рок и рок музиката. Звезди на вечерта ни се прљаво казалиште од Дубрава, од Загреб, ќе бидат нашите ДНК со пол состав, односно ќе свират во живо со целосен бенд, ќе имаме тука алтернативна програма со француската група ЗА, која го третира панк, рок, реге, стил и така натаму. Значи, за повеќе сфери, за повеќе интереси имаме забава од страна на главниот стеќ. Така. Ви благодарам за учеството. Студио Толку од Прилеп, од Пивофест, од втората вечер на овај угостителско-туристички нова туристичко-устетелска манифестација од овај голем наш македонски и балкански бренд.